дека на колешка и се облакале у други костими, за да помисли дека е друга представа, па она дур се облака за тој костим, они се пресоблакаат у тие за кои што треба. Значи, не ги мрзало да прават ништо. Дали е вистина дека тоа кога сте отишле во Подгорица, некаде во Црна Гора да гостувате, си се симнал ти, Коле, Гоце, Ванчо, и црногорците рекле: „Шта е ово, неки циркус?“ Не. Не, не, ние така, уште болја варијанта, имавме, го работевме Солунски патрдии и имавме еден драг колега Јони Мара Исаја, не знам дали се сеќаваш на Јони Исаја. Исаја, Мара жена му. Мара, не, сестра. А, сестра, пардон. И она вика: „Маро, исто ти е тоа. Земај го Дурбинот, ќе оиме да гледаме театар у Драмски.“ Зашто мали се глумците и со двоглед да ги гледаат. Дади, дади, Гоце, Џокица. Сите. Ама имаше дружење, има, сега нема ништо, сега се големи, вакви, такви, и големи се. Орнела, како е новиве генерации? Што тебе те опушта? Facebook, такви работи, а? Па не, не сум заразена јас од интернет. Не? Не, не, па немам ни време. Дечко? Што ти викам? Дечко немам. Зашто бе, Злата? Не, убаво ми е вака, си излегувам со другарки, си уживам, си шетам. Да? Не ми треба никој да ме контролира. Малечко е девојчето, бе, па ти што си запнал, дечко, па дечко. Добре, ја не викам. Па не, ама. Не викам, зашто што, ау, па, малечко. Малечко што биде, си имала дечко до сега, си имала дечко. Не бе, од каде? Па гледаш, не излегува. Дај ќе излава, ако не излава? Немогуче. Немогуче. Што и сум немала. Сериозно? Сериозно, најсериозно. Ај сега. Ќе ви кажам, она, шампанско. Сериозно, значи, си немала дечко до сега, си немала никаква врска. Не си се ни бакнала со дечко? Добро, сега сум се полюбила, можеби, али дечко сум немала. Ај, него прашај го да видиш. Кој знае он што збори по другари, бе? Има стигнато више. Орнела? О, браво. Не знаеш што ми прави. А ти, па тоа е тоа. Мажите се свини. Свини се мажите. Затоа и грипов се рашири овде. Добро, сериозно, вајда не планираш така да останеш нешто, не ми се у манастир да ми отидеш. Па не планирам, не е тоа до мене. До кого е? Па, има машки, денешни машки не се пуштаат на девојчиња. Што тоа не е само проблем со мене, туку и со моите другарки. Не се пуштаат, ќе те гледаат цела вечер од страна. Абе, да не живееш во погрешен град. Да не до мажите од градов нешто работа. А, ова е обратни да не. Кај се наши времиња, сум се утепуел од плачење. Сузи сум ронел. Ја малечок. Ја малечок. На што? На што да фатам женска? На висина, на висина, на лепота. На што? На висина да фатиш женска, како на висина? На низина. И плачам, плачам, моли се, види ме, никој не ме сака, вика. А она што ти вика, не те слушам, што ти? Али шарм и глума тука доаѓа до израз и готово. Да. Нема Добро, знаеш, ден денеска се запушташ на женско класично, онака, нели, да изреагираш кога ќе видиш. Да ја утопиш, да укриваш. Запуштам здраво, што да се запознаеме, не, да пиеме кафе. Здраво, кај си, што си, добра си, леле, какви очи имаш. Ах, не. Поминаа тие времиња. Не, вика. Е, газело, кај е тие? Трето одделение, второ одделение. Забавачи, не, сега. Не, бе, ќе се осетиш сам, бе, брат. Да? Бидејќи сте блиску, колку години имаш, извини, вака? 20. 20, значи тука сте блиску, еве, генерациски, така. Е, колку мора. Шти се. Не, брат. Ние класично, значи, друго беше. Ние класично сме се пуштале. Значи, сакаш ли да се фатиш с мене, е последња реченица. Значи, тој е тој. Сакаш ли да се фатиш с мене? Дај ми да размислам. Чекај да размислам, да го прашам другачко ми. Па нема да се фатиш с другачко ми. Да, ама она ќе биде стално с нас. Што ве забавља? Како го трошите времето? Во Охрид има милион работи. На глупости, на будали. Нема никако да Што се? Пример, од петокот сум дојден во Охрид, 10 дена седев, секој ден се шишав, ево, не сум и шишан. А секој ден на шишање. Секој ден одиш на шишање? Секој ден, секој ден од петокот до сега на шишање. Одиш и кај скренуваш, кај е проблемот? Е, каде, бе? Е, каде, бе? Ајде, ајде, каде? Кај тебе како оди факултетот? Ти си на Перикјанска сам. Која година си? Втора. Втора година. И кога ќе завршиш инспектор, одма добиваш чин, таква работа директно. Одма, главен. Што добиваш? Као, што стануваш, полицаец? Гитарист. Гитариста. Полицаец, гитариста. Не знам, ќе видиме. Уште две години, така, сериозно, кај се гледаш себе си? Во музиката повеќе или во полицијата? Искрено, вака. Ова ти е професија за пари, од ова можеш да живееш, така, од Двете можеш да живееш. Полиција. Од која можеш да живееш? Од музиката можеш да живееш. Да. СССР полиција. За уживање. Со микрофон, пример. Да. И свири. Ти си во Скопје, ти си тука на безбедност, така? На безбедност. Кога ќе завршиш факултет, имаш чин Чин 2. Чин 2. Чин до 2, зависи што ќе си понесиш од дома. Па треба инспектор. Инспектор. Ама Конкретно, што те интересира? НТШ, такви работи. Па не знам, вак, сигурно ќе нема забирање. Кај нас. Кај што ќе се снајде. Кај тебе како стоиме? Ти учиш нешто, студираш или? Јас на пауза сум моментално. Мој човек, од што паузираш? Менаџер на туризам. Нон-стоп настапи на средби, менаџира. Да? Да. По села. И кај За Имаме кокошки така јајца, настапи такви со трактор на нива. Така, да. Сега сакаме споти за опуштено. Да? Део да вози тракторот Обавезно. и Јас ќе го правам спотот, све ќе најдеме, и продукција, и све. Да. И доаѓаме во Охрид и го снимаме. Ако си напнат, неговиот збор ти делува коленора. Одговори што сакаш, не се стегај, тука нема бонтон. А, леле, братче, направен си парче, не си топ, туку црешово топче. Ма кој да си бе, кај Тони си нула, зборот ти го врза во лудачка. Леонардо личи Донателло и Рафаело, Сплинтер ги опушта со Тони и Део. Снежана, брати, и седумте џуџиња, тие се мама на оваа емисија. Јас Чак Норис, Супермен и Бетмен, за криминалот во петок земаме слободен ден. Зборот му е магичен, ширибу, шириба. Отпав ти не изла, не свите, не од горна има јазици. Балкани ко доле веќе, оригинални се ко сленг за вегани коче кест. Тони Монтана is from Колумбија, ова е позабеганиот од Македонија. Тео ќе вози со пунто. Опуштено. А, vamos los juntos. Опуштено. Тони ќе прави галама. Опуштено. А бе сите сте мама. Опуштено. Тео ќе вози со пунто. Опуштено. Е, братче, vamos los juntos. Опуштено. Тони ќе гори со жарче. Опуштено. А бе сите сте парче. Нема да плачам по тебе, Тео, не заради тебе. Ти си опуштено бебе. Стег, забрана за музика во опуштено. Жешка атмосфера, некој ги мрази, некој ги сака, но со Тони Тео нема ма да плака. До, ре, ми, фа, ре, ми, фа, со. До, ре, ми, фа, ре, ми, фа, со. Мама ми вели, не брзај, синко, во опуштено, те молам, не се зезај. Опуштено. Тео ќе вози со пунто. Опуштено. Е, брату, vamos los juntos. Опуштено. Тони ќе прави галама. Опуштено. А бе сите сте мама. Тео ќе вози со пунто. Опуштено. Братче, vamos los juntos. Опуштено. Тони ќе гори со жарче. Опуштено. Брату, сите сте парче. Пак се добравме на опуштено кај Тони. Смеење на Тони, солзи неколку балони, не почастија бомбони, само опуштено. Предизвик за сите, зошто столчето е вредно. Имаме ебено, ако влезеш во машина, ти биди си кој сакаш, што на зборовите кида. Под опсада од две страни, сега се двајца, ти се лепат ко пијајца, само држи ги за. Но се е опуштено, немој погрешно да сватиш, не види вако шега, не пробувај да вратиш. Време на забрана почна да личи на реклама, не знаеме кај терам.